Доктор Слађена Велков, која сега живе и работи во Саудиска Арабија, студирала медицина во Ниш и во Скопје, работела за Обединетите нации во Македонија и како лекар и менеджер за развој на медицината во Кувајт. Но во последните неколку години се занимава со бесплатна едукација за самоизлекување со правилна исхрана и здрав начин на живот. Генерално во целиот свет, а сега тука бидејќи сум во Македонија, мислам дека тука во Македонија се случува една здрава револуција, револуција на здравје. И луѓе сакаат да бидат здрави, сакаат да, значи немале порано информации. Порано знаеме што ќе ни кажат лекари, што ќе ни кажат од реклами, тоа сме го правеле. Сега гледаме дека има нешто друго. Гледаме дека има луѓе кои нели дојдоа и од Битола и од Прилеп, луѓе кои се излекувале сами од шекерната болест, висок притисок, улцерозен колитис, со сирова храна, со жива храна. Настанот е дел од проектот насловен «Граѓански набљудувачи за здравство и животна средина, иницијатива за одговорност и одржливост». Коалицијата на младинските организации сега, како партнер на проектот, зеде учество на обуката за мултипликатори во Брисел со пет своји представници. Да го и отвориме прашањето што е она што како граѓани треба да ги имаме право на информација, да знаеме како здраво да се храниме, да живееме од една страна и како целата животна средина може да влие во развојот на луѓето. Овај склоп на активности и сите овие активности кои што ги правиме кај нас во Македонија и во 14 други европски држави ќе резултираат со драф препораки кои што ќе бидат испратени до Европската комисија и до Советот на Европа, каде што ќе се препорача до државите членки што треба да променат за да се подобри здравиот екологија. Кои се штетните влијанија на генетски модифицираната исхрана, а кои се предностите на консумирањето на суровата храна, беа дел од прашањата кои се дискутираа на трибината.